Например, челикот зголемена е цената за разлика од преди 3 години за 50%, арматурното железо за 30%, бетонот и цементот за над 50% е зголемена цената. Имаме и материјали кои се зголемени цените и над 100%, а тоа се и верките, дрвената граѓа и да речеме една специфика и керамидите се зголемени, за цената на керамидите е зголемена над 100%. Најмал раст на оние материјали кои учествуваат во градбата имаат, може да кажеме, хидроизолациите, гипс и гипсовите, и тој раст за разлика од пред три години е 20%. Значи најмалиот раст е 20%. Така да, тоа е главна причина зашто трошоците за изградба се зголемија, на тоа ако надоврземе и фактот дека се зголеми минималната плата, со минималната да се зголеми и средната, и ако погледнеме статистички што се случува поготово во високоградбата, да речеме, за разлика од минатата година во првото 6 месеци, оваа година зголемени се платите во високоградбата 26,6%. Така да, дека просечна плата на работник во високоградба сега изнесува 39.082 денари, што е, за разлика од средната плата која има во Република Македонија, повисока за 20%. Кога на сите овие причини ќе ги додадеме и изголемување на цените за трошоци за комунали, кои порасна над 50%, така да, ако плаќавте вие по квадрат комуналија во центарско градско подрече од 120, од 100 до 120 евра, сега ќе треба да платите од 170 до 190 евра од метар квадратен. И на тоа се надоврзуваат и скапувањата на локациите за градба, кои имаат скок од минимум 10%. Но сепак, главната причина зошто овој тренд на зголемување на цените не запира за продажба е поголемата побарувачка од понуда. За мене, како председател на Сдружение, тоа е главниот факт зошто не можеме да дојдеме до стабилизација на цената, затоа што и во услови на енормни трошоци, сепак, можностите на граѓаните ќе ја дефинираат крајната цена. Во услови пак на поголема побарувачка од понуда, тој тренд не може да очекуваме дека ќе запре. Тоа е главен фактор, поготово во подрачја кои се атрактивни за купување, каде што цената од ден во ден се расте. Да речеме, ние имаме еден пример, и често го спомнуваме тоа, секој што купил стан пред 2020 година, сега 30 до 40% минимум повеќе му вреди. Граѓаните го препознаа тоа, ковид кризата ги натера да вложуваат во недвижнини и затоа побарувачката тамо каде што знаеме дека ќе расте цената со текот на времето е голема и затоа тука тешко во овие услови може да дојде до некоја стабилизација на цена, на некоја маргина што би ја очекувале граѓаните како најповолна за нив. Сепак ние се надеваме дека до година би имале некоја стабилизација, сигурно таа стабилизација на цена нема да биде под 30-40% повисока од тоа што имавме пред 3 години.